Просто е неверојатно од каков формат и колку сериозна била организацијата на самитот на БРИКС во Казан. Сиот свет беше импресиониран од огромните достигнувања на земјата домакин, од нивниот техничко-технолошки напредок. Не успеавме да одиме во живо затоа што немаше услови, бидејќи интернетот беше премногу слаб, не можеше да се испрати логична порака за стриминг, да не правиме воопшто мувет, затоа што за нормален стрим треба и тоа како квалитетен сигнал. Меѓутоа, Освен оваа димензија, неодменлив е фактот дека на БРИКС може да се сватат и многу други предности што ги нуди организацијата. Може да се научат важни лекции за животот, особено за полот и за родовата припадност. Се ќе биде со назначењето да бидеш човек, да се чувствуваш како човек и да бидеш нормален човек, а не да бидеш од сабајле машко, од поручек женско. Предпладне или попладне не менува ништо. Определбата е јасна и добро е што има модерни политички актери кои се грижат не само за идентитетот, но и за вравиците по кои се движеле античките херои. Сите очекуваат дека Македонија мора да биде членка на БРИКС, бидејќи Македонија природно припаѓа на БРИКС, бидејќи тоа е патот на Александар Македонски. Александар Македонски е македонец, ние сме македонци, Македонија мора да го фати овај пат, а ние сме гаранција дека тој пат Македонија ќе го изоди. Гаранторите сведочат дека ќе не спасат од лошите навики наметнати од западниот свет, кои според сите расположливи сознанија упорно и упорно не трујат. Можеби некој досега не чул, но еве можност да разбере како. Fresh, Oh my God. Simple. Oh my God, No really fresh? No any additional additives. Calcium or any other simple Because in other this salt. European water, they put something, I don't know, some kind of antibiotics or some Maybe. conservatives inside to preserve more Yes. water. But this is not only not healthy, but dangerous for our organism. But every Конзервативци не се исто со конзерванси, исто како што руската вода, според македонските стандарди и традиција, не е баш за пиење. Ни таа медицинската, ни таа после која мора да се мерат малиганите. Но Русија не е позната само по тоа. Наскоро ќе имате сите видеа аплодирани на нашиот YouTube канал, а кога ќе дојдеме до Facebook, ќе бидат шерувани на Facebook, затоа што тука е забранет Facebook на руска територија, не може да се шерува. И на крајот, кој отрпнал дека може да се преживее без Facebook, веќе не ни треба да размислува. Е, сега, ти објасни ми мене една работа. Со кој памет ние идеме во Европа? А, тие што идат во Европа немаат памет. Кој има, кој нема акал е сепак премногу стручно прашање. А ние за жал, а во овој случај и за среќа, сепак не располагаме со таква експертиза.